Добро вечер. Јас сум Викторија Додевска, заедно со мене ќе ги проследиме вестите на денот. Одговарајќи благовремено на повикот од ФАО за изработка на постер во име на Светскиот ден на храната, стручната служба на основното училиште Кочорацин и не помалку стручното менторство на професорот по ликовна уметност Далибор Јовановски, на талентираниот ученик Павел Милановски му ја донесоа првата награда во силна конкуренција. Ова не е прва награда за овој иден уметник, но да се преточи една сериозна мисла како благодарност до земјоделците и работниците низ целиот Синџир на снабдувањето со храна на постер е предизвик што ги прави горди не само родителите на Павел. Со наградата сме премногу задоволни. Малтене малку очекувано, бидејќи ученикот Павел Милановски имаше преубава идеја за реализација на истата. За повикот од ФАО за престојниот надпревар кој беше на мотив на тема, пардон, Светски ден на храната 2020, кој ја одбележуваат и 75 годишнината од постојањето на ФАО. Повикот го дознаваме преку стручната служба на училиштето Олго Жаратничко Манове и директорката Лидија Пешевска, на кој им се заблагодарувам за навремено известување на сите надпревари кои стигаат на нашиот школски имејл. Павел во сите ликовни техники и материјали одлично се справува со истите. Овој пат одлучиме да исто да биде направен како постер, плакат, со помош на програмот Photoshop, кој што воедно му е прв таков надпревар, има работено претходно и логоа, но овој пат и да биде како цртеж слика, како концепт арт. И истиот со помош на тие техники во текот на работењето, што е многу битно, се консултираше за одредени проблематики што ги наоѓаше при работата, и за да дојде од едно решение од скица назртана на листот блок до крајниот резултат постер. Па кога дознав темата од мојот ментор, веднаш се подсетив на големата труд, но и за на желбата и надежта за добар роден ден мој стар роднина. Секоја недела моите родители одеа кај него во набавка на свежа здрава храна, која што секој пат беше повкусна. И тогаш не ми беше јасно зошто еден стар човек влага толку труд во самото производство, кога истата е толку достапна на маркетите и ефтина е. И тогаш мислев дека ми беше жал за неговите грижи и маки, мислев дека е сиромашен, но не бил. Туку сега сваќам дека да не би бил тој, до сега никогаш не би пробал вистинска природна и здрава храна. Така да тој за мене представува еден вид на херој и сликата е направена во негова чест. Од цртежот би сакал да објаснам дека земјоделецот е супер херој, а не некој човек кој што едва и заработува за живот. Првата фаза од проектот за реконструкција на спортскиот комплекс Соколана започнува со реновирање на постоечките игралишта и трибините, како и партерно уредување на паркинг просторот. Градежните активности се одвиваат и на теренот за мал фудбал. Според Александар Крстевски од Обштина Куманово, предвиденото време за оваа иницијална реконструкција е 2 месеци, пошто ќе следува нов план и ќе се премине на теренот за кошарка. Завршната фаза од проектот ќе се фокусира на главниот дел од самиот објект. Владата обезбеди 7,5 милиони денари за гордоста на градот Соколана, откако минатата година ги врати во владение на Обштина Куманово и спортската сала, градскиот стадион и стрелиштото. Телевизија Плюс ве најавува дека од понеделник во едно од изнанијата на нашата контактна програма Студио Плюс ексклузивно ќе ги емитуваме првите снимки направени од надпреварите на ниво на југоисточна Европа во комплексот Соколана. Триесет и еден жител на Куманово вчера биле казнети поради непочитување на законската обврска за задолжително носење заштитна маска. Бројот драстично опадна за разлика од минатата недела и покрај тоа што пролетното време ги измами нашите сограѓани на повеќе прошетки по плошта до Тикејот. Исте случајот и со Крива Паланка, каде што се казнати 31 лице, додека во Кратово казнати беа 22 граѓани.
А од Кумановската полиција информираа и дека на булеварот Октомвриска револуција се запалило моторно возило во движење од марката Audi Quattro со тетовски регистарски ознаки. Повредени нема, а пожарот бил изгаснат од екипата на територијалната противпожарна единица Куманово. На улицата Братство и Единство, веднаш до детската градинка Синоличка, во близина на градската джамија, започна изградбата на дистрибутивната гасоводна мрежа, соопштија надлежните од јавното предпријатие Куманово Газ. Се работи за нова дистрибутивна гасоводна мрежа, која што е предвидена согласно нашата програма за работа. Останува уште еден дел од делницата да се заврши, тоа е на потегот, како што наведовте, од градската джамија до детската градинка во должина од околу 260 метри, со што ќе се направи на целина од ново изградена нова дистрибутивна гасовна мрежа од 1,5 километар, со што ќе биде создаден технички услови за газификација на болницата, како и на луѓето кои што гравитираат на улиците каде што проаѓа истата мрежа. За 1,5 километар ново изградена дистрибутивна мрежа. Тоа е големо олеснување за граѓаните во делот на приплочната такса, бидејќи од 800 евра, колку што е согласно нашиот ценовник кој што е одобрен од Советот, сега цената е на приплочок е 550 евра, со можна за плаќање 12 рати, се разбира, и се надеваме дека кога ќе дојде до позитивни ефекти кај граѓаните и ќе изразат поголема заинтересирано за приклучување на мрежата. Се разбира, значи од година во година тој број константно расте за разлика од самиот почеток кога имаше отпор на некој начин од граѓаните бидејќи не беа запознаени со бенефитите и мислеа дека не е толку сигурен енергија за загревање, меѓутоа година од година граѓаните се запознаваат и тој интерес е се поголем и поголем. Во моментот имаме околу 300 приклучока и околу 20 км ново изградена дистрибутивна мрежа. Девет училишта од земјава, меѓу кои и нашето средно земјоделско Кирил Бурнас, ќе добијат грант од Министерството за образование и наука за спроведување на активности што се во насока на градење на мултиетнички вредности. Кумановското училиште имено е прво на листата од рангираните со 88 бодови. Паралелно грантови добија и девет основни училишта од општините Куманово, Старонагоричани и Крива Паланка, меѓу кои најмногу бодови по 87 добија училиштата Христијан Тодоровски Карпош од село Драгоманце и Кирил и Методи од село Романовце. Основната цел на овие грантови е промовирање на добрите практики за активности во кои се негуваат хармонични односи кои се темелат на почитување на разликите и притоа градејќи едно мултиетничко и мултикултурно општество со што се овозможува градење на современи, успешни и ефективни воспитно-образовни установи кои ќе ги промовираат мултиетничките и мултикултурните вредности, индивидуализираниот пристап кон учениците, позитивна емоционална клима и конструктивна повеќе насочна комуникација во пријатен и потикнувачки училишен амбиент, стои во информацијата од Министерството за образование и наука. Судија од Основен суд Куманово одреди притвор на 4 лица од Косово кои краделе од банкомат во Куманово. Полицијата вчера во 4 часот наутро во трговски центар во Куманово го приведе АМ 40 години од Косово при обид насилно да украде поголема сума пари од банкомат сместен во трговскиот центар. По превземени дополнителни активности во врска со ова кривично дело на граничниот премин Ежинце, приведени се ФЛ 42 години, БХ 39 и БА 50, сите од Косово. Против приведените е поднесена кривична пријава до надлежното обвинителство во Куманово, а од страна на судија на претходна постапка им е одредена мерка притвор. Изненадувачки е голем бројот на кумановци кои веруваат дека односите помеѓу заедниците во нашата општина се имаат влошено поради пласирањето на лажни вести во кои на негативен начин се прикажуваат разликите меѓу одредени верски и етнички групи. Ова го покажа анкетата што ја спроведе акцискиот тип во заедницата Тело на Локалниот совет за превенција при Општина Куманово. Процентот изнесува дури 73,4% и треба да биде показател во делувањето на сферата, социјални проблеми што настанале како резултат на дезинформациите поврзани со пандемијата. За да одговори на овој предизвик, АТЗ организираше конкурс за ученици од основните и средните училишта во Куманово за да понуди
платформа младите да ги искажат своите погледи и да испратат порака за заедништво во текот на пандемијата. Темата за учениците од основните училишта беше мултиетничка комуникација во решавањето на заеднички проблеми. Секој предизвик е можност за меѓусебно сближување. А за учениците од средните училишта, пандемијата не препознава социјален статус, вера, нација, етничка припадност и боја. Здружени да ја победиме. Младите беа поттикнати да поднесат на различни типови на креативни творби, вклучувајќи поезија, проза, презентации, аудиовизуелен материјал. На конкурсот учествуваа над 50 ученици со најразлични материјали на македонски, албански, српски и германски јазик, а избрани беа 20 победници, велат од акцискиот тим во заедницата. Само за подсетување, акцискиот тим во заедницата е воспоставено како тело на локалниот совет за превенција во септември 2019 година. И лани имаше организирано најразлични дебати, обуки, истражувања, спортски надпревари и други активности. Скулптури од лаванда и друга диворастечка флора звучи интересно само по себе, а од утре ќе победи и љубопитноста да се видат во Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Изложбата е на Симона Манчева, а во организација на Сдруженијето Биовита. Министерството за труд и социјална политика информира дека од утре започнува исплатата на правата од социјална детска и цивилна заштита за сите парични права за месец јануари 2021 година. Со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот COVID-19, за корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи, во сите отворени филијали и експозитури на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред, според првата буква од презимето. На 4 февруари во четврток од А до Л и на 5 февруари петок од М до Ш. Министерството за труд и социјална политика подсетува на обврската за носење маска и одржување физичко расстојание од 2 метри. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Премиерот Зоран Заев вели дека ќе се разгледа предлогот на председателот на државата Пендаровски за одложување на пописот. Председателот предложи да се направи компромис за пописот и двете спротивставени политички опции да си подадат рака. Власта да се согласи пописот да се спроведе во мај или во јуни, а опозицијата да не го бойкотира. Председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски, заедно со генералниот секретар на ВМРО-ДПМН е Ѓорѓија Сајковски, во просториите на Државната изборна комисија ја доставија иницијативата за собирање на подписи за укинување на законот за попис. Тие побараа одложување на пописот за наесен. Собранието донело закон за одржување попис. Пропишало рокови за сите и во овој момент сметам дека безпредметно е да се излегува со вакви или онакви размислувања, изјави председателот на Собранието Тала Џафери. Сепак тој прашува, на што би се засновал тој предлог за одлагање на пописот и дали има некаква проценка дека во јуни или во јули ќе заврши пандемијата со COVID-19 или состојбата ќе биде поинаква. Ако сметаа дека треба да се одложи, тогаш треба политичка одлука за тоа. Таа политичка одлука треба да се преиначи во законско решение. И за колку време би се одложил тој попис? Според она што го слушам, да се одлага за јуни или јули. На што се заснова тој предлог? Во контекст на COVID, што би значело тоа? Дали има некоја информација дека во јуни, јули ќе заврши пандемијата, па ќе можеме да го спроведеме, или пак ќе дојдеме во законска празнина и тогаш можеме уште да влеземе и во правен хаос? Што ако не се одржи во јуни или јули, ако предусловите се и тогаш како што впрочем и беа за изборите 2020 година, оти проценивме јуни и јули ќе биде ситуацијата поинаква. Според него политичкото искажување како такво не е доволно за одлука. Имунизацијата во Македонија ќе почне во февруари, а првите дози вакцини против COVID-19 ќе стигнат од Кина, најави министерот за здравство Венко Филипче. Друга пратка вакцини треба да стигне преку COVAX системот и ќе бидат од компанијата AstraZeneca. Тие ќе дојдат во Македонија во текот на март месец, информираше Министерството за здравство. Предвидено е до средината на годинава да бидат дистрибуирани помеѓу 100 и 175 000 дози од британско-шведската компанија.
Премиерот Зоран Заев очекува дека овие денови ќе стигне писмена потврда од Pfizer за да може вакцините од оваа компанија, кои треба да пристигнат од Србија, да ги искористат здравствените работници. Верува дека вакцинацијата ќе започне месецов, како што изјави денеска. Позитивни вести се очекуваат и од Европската унија. Првите дози од директните преговори со Pfizer пак се очекуваат кон средината на месецов. Нашиот договор кој го имаме со Pfizer очекуваме кон средината на февруари да ги даде резултатите. Тоа се првите 5850 вакцини, со тоа што во март продолжуваме со следните 17.000, рече Заев на денешната пресконференција одговарајќи на новинарско прашање. Во однос на набавката на кинеската вакцина, Заев се надева дека оваа недела ќе се заокружи постапката. Вели дека во разговорите со САД и НАТО е констатирано дека набавката на вакцините не е геополитичко прашање, туку суверено право на секоја држава. Законските решенија се утврдени, се работи на начинот по пат на преговарање за да се постигнат максимално компетитивни услови за да можеме час поскоро да ја обезбедиме и кинеската вакцина, рече Заев, додавајќи дека е обезбеден и партнер компанијата Алкалоид, доколку има потреба да се оди преку партнер. Се уште нема решение за матурантите, дел од нив и понатаму протестираат. Вчера, покрај опозицијските партии, и ДУИ ги поддржа барањето на матурантите за промена на законските решенија, наместо 4 да полагаат 2 предмети. Ресорната министерка Мила Царовска вели дека нема законска можност за промени, бидејќи немаме вонредна состојба. Денес во Кумана во времето беше претежно сончево со минимална температура од 3 степени Целзиусови, а максималната достигна до 13 степен Целзиусов. За утре имаме исто така најави за претежно сончево време со температура која ќе се движи во интервал од 3 до 15 степени Целзиусови. Ви благодариме што бевте со нас, имајте пријатна вечер.